Влегувањето на Македонија во светската организација на слободни зони ќе значи една соработка на компаниите лоцирани во зоните широм земјава со други компании лоцирани во слободните економски зони низ светот, со цел да ја прошират мрежата на добавувачи. Добрите политики на владата, како и работата на менаџерскиот тим во зоните, резултираат со зголемен извоз. За споредба, извозот на почетокот од месецов го достигна извозот за цела 2015-та, вели првиот човек на дирекцијата МИЗО. Бројот на вработени пак само во слободните зони до крај на годинава се очекува да се искачи на 7500 ново вработени. Нашето членство директно ќе влијае врз трансфер на знаење, на информации како вакви зони функционираат на светот, како ние да го подобриме процесот на привлекување на инвеститори, но истовремено на сервисирање на постоечки инвеститори и нормално преку членство, значи дека дополнително Македонија се промовира како потенцијална дестинација за инвестирање. Еден период од околу 6 или 7 недели оваа година ќе имаме дополнително зголемување на извоз во споредба со минатата година, што значи дека некаде до околу 20% на зголемување на извозот ќе имаме. Регионалниот менаџер на Светската организација на слободни зони Ника Манукова. По подпишувањето на апликацијата за членство на дирекцијата на ТИРС во Светската организација на слободни зони, истакна дека изминатите три дена ги посети слободните зони во Скопје, Струга, Кичево и Тетово, каде што биле изнесени искуствата на менаџерите од работата во Македонија. Правилата кои што се нудат за странските инвеститори се пресметани врз основа на просекот на БДП по глава на жител. Вкупната сума на субвенции за инвестиции до 50 милиони евра не може да надмине 50% од вредноста на инвестиција, што е и пракса во сите земји од Европската Унија, рече МИЗО, и најголемиот дел од бенефициите за странските инвеститори се во дел на даночните ослободувања. Економскиот раст на Македонија годинава ќе биде ограничен на 2% поради продолжената политичка криза. Политичката ситуација и натаму е главен ризик фактор на краток рок, истакна МИЗО, во врска со најновиот економски извештај за Македонија од Светска банка. По разрешување на политичката криза за 2017-та, банкари те предвидуваат 3,3% раст, додека за 2018 година се прогнозира растот да се искачи до 3,7% на БДП.